Викенд во Гола ке биде домаќин на стотина планинари од Македонија и Бугарија, организирани на дводневниот планинарски марш Голак 2017, посветен на првиот учител по спортско образование во Делчево, Никола Боински. Досега значи се пријавија планинари од соседна Бугарија, од градовите Карлово, Самоков, Пештера и Софија, како и од нашите градови Скопје, Велес, Штип и Берово. Маршрутата ќе ги води планинарите по сите раритетни места низ планината Голак. Поедовна точка ќе ни биде кај новиот црковен храм во центарот на Делчево на 595 метри на морска висина, потоа манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија на 650 метри над морска висина, потоа на спортските терени на планината Голак 1400 метри над морска висина. И значи продолжуваме кон врвот Чавка, кој што е највисок врв на планината Голак 1536 метри над морска висина. Маршот кој полека станува традиционален и единствен во Пијаници има единствена цел, а тоа е промоција на планината Голак како атрактивна дестинација за љубителите на планината. Имаме и цел да го омасовиме овој планинарски марш така што значи сите наши сограѓани од општина Делчево па и пошироко да се запознаат со убавините на нашата планина Голак и значи се повеќе и повеќе да ја посетуваат, бидејќи оваа идеална планина значи многу е пристапна, има интересни места значи за рекреација и за спорт. Организацијата на овој планинарски марш е на планинарското спортско друштво Голако Делчево со поддршка на спонзори. Стотина планинари од Македонија и Бугарија беа дел од дводневниот планинарски марш Голак 2017, посветен на спортскиот учител Никола Боински од Делчево. Имавме некаде околу 100 учесници од градовите Карлово, Самоков, Пештера и Кюстендил од Република Бугарија, како и од градовите Велес, Скопје, Гевгелија, Берово и Делчево. Така што сите учесници, значи, на овој дводневен планинарски марш, значи без проблеми и потешкоти, значи го завршија овој планинарски марш. Планинарите поминаа вкупно 25 километри во двата правци, логоруваа покрај спортските терени на Голак, но забраната за движење низ шума, како превентива од пожарите им ја промени традиционалната планинарска маршрута на Голак. Требаше да се движиме низ шумската патека, која што ни е трасирана до планината Голак, а меѓутоа во координација со Шумско стопанство Голак Делчево и Министерството за внатрешни работи сепак ја променивме нашата маршрута и значи се движивме по асфалтниот пат од Делчево до спортско рекреативниот центар на планината Голак. Овој планинарски марш се одржува по трет пат, а намерата на делчевските планинари е тој да стане традиционален, а целта е единствена – омасовување на планинарењето како рекреативен спорт и промоција на планината Голак како питома планина, која изобилува со раритети, достојни да се видат и почувствуваат. Третиот планинарски марш беше во организација на планинарското друштво Голако Делчево со поддршка на спонзори.